Загубарот межа транспорт им должи за струја на сите енергетски компании. Според информациите, 4 милиони евра треба да врати во касата на Евана, долг направен во предходните 2 до 3 години. Нешто на 2 милиони евра му должи на МЕПСО, а пари за електрична енергија треба да врати и КСМ. За ова веќе владата на седница одлучи да го прифати барањето на межа транспорт и со тоа државата со нови 15 милиони евра пари на граѓаните ќе ги плати сметките, но и ќе ги врати позајмиците кои државните електрани константно ги даваат во македонски железници за да поделат плати. Македонските железнички предпријатија постојано се на листата на загубари и должници. Пругите и возовите се во лоша состојба, меѓународни возови нема. Домашните линии се укинуваат, но вработувањата течат. Мажи инфраструктура бара кадар за во секторот за информатика и за правни работи и недвижности. Минатата година пак мажа транспорт преку оглас бараше 80 работници. Оттаму викендов соопштија дека од утре се укинуваат два воза до Битола, но веќе трет ден нема образложение од предпријатието зошто се прави тоа. Според информации на Телма, проблемот е во дизел мотор. Гарнитури. Поранишниот директор на транспорт Дерковски вели дека ова е резултат на долгогодишната негрижа на возните средства и пругите. Зошто е, како е, тоа се прашање со повеќе одговори, дали нешто намерно се прави за да се доведе во таква ситуација пред престојната либерализација на железничкиот пазар или пак спремање за приватизација на тој дел од железницата, ќе видиме веројатно во наредната и понаредните години. Минатата година мажа транспорт поради долгови за струја беше во мрак неколку часа, па државата одлучи да врати дел од долгот. Бизнисот пак бара либерализација на пазарот за да можат да работат. Од Министерството за транспорт вела дека процесот е започнат, но законите се заглавени во собрание и апелираат до пратениците да ги стават на дневен ред. Иако се зборуваше дека железница е зрела за јавно-приватно партнерство или приватизација, за сега нема план за спас и се продолжува да се прави дотур на пари од буџетот за македонската железница да преживе. Според информациите, годишно во МЖ транспорт се префрлаат од 12 до 15 милиони евра.